Добро утро. Денеска се вклучуваме од пред универзалната сала, а проводот за денешното вклучување од тука е и вчерашната презентација на проектот за реконструкција на салата. Со нас на линк денеска го имаме архитектот Бујар Муча, по чишто проект ќе се изведе реконструкцијата на салата. Добро утро и добро дојдовте во утренски брифинг. Благодарам што поканите. Добро утро. За почеток би ве прашала како се случи токму вашиот проект, односно проектот на вашето проектантско биро, да се случи да победи, еве јас би рекла, и по вашиот идеен проект да можеме за некој месец да уживаме во убавините на внатрешноста на салата? Па, всушност, не беше надпревар и не беше победа. Беше наша иницијатива, веројатно повеќето мислат дека иницијатива на градот. Слушавме од медиуми дека се готви нешто околу универзалната сала, со оглед на тоа дека во последните години имаме преголемо искуство како фирма во проектирање на овако видно објекти. Албанскиот театар, реконструкцијата на Албанскиот театар го правевме пред неколку години. Интериерното уредување и технологиите на театарот и библиотеката, во Тетово, реконструкцијата на Музеј на современа уметност пред неколку години, регионалната библиотека во Гниланет и надвор објекти, и мислевме дека сме доволно способни да понудиме нешто што во моментот можеме да го направиме. Мислам дека нашите мотиви беа и емотивни, меѓутоа и прагматични. Емотивни затоа што сме скопјани, затоа што кон овој објект не гледаме толку како архитектонска вредност, туку повеќе како емотивна вредност, нашите концерти, нашите среќавања овде, нашите дружења и така натака. Прагматичниот дел е што, знаете како, ако чекавме да се распише конкурс, па ќе се изгубевме во лабиринтот на негативни аукции. Имаме лоши искуства во последно време со некомпетентни комисии, со корумпирани комисии, така натака, и рековме дека може би сме способни во овој момент да одвоиме еден сериозен финансиски дел за да направиме нешто со нови алатки, нешто со кое што сакаме да покажеме дека архитектонскиот труд сепак вреди. И мислам дека тоа беше мотивот. Убавото беше што градоначалникот и неговиот кабинет веднаш позитивно одговорија. Ние не се надевавме толку на толку проптен одговор и многу брзо дојде до реализација на целата работа. Имавме малку ѓаволски рок, иако нели кога е подарок не му се гледа ни кога ќе се добие, меѓутоа на вистина добивме ѓаволски рок, и во ѓаволски рок од 2-3 недели ние успеавме да го изработиме тој идеен проект. Важно е да споменеме дека, како што кажавте и вие, дека овој проект е усвари подарок на град Скопје. Би сакала да ве прашам, иако вчера во дел од медиумите нели беа застапени вашите изјави, меѓутоа и ве и за гледачите на утрински брифинг, што ќе упати проектот и самата реконструкција? Па генерално вака, две фази се. Мислам дека објаснивме и вчера. Првата фаза е нешто што ќе се случува сега брзо, а тоа е нова обвивка на објектот. Ние објектот не го менуваме во форма. Незначително, тоа се сантиметри во кои што може би ќе мрдне лево или десно, го добива од прилика истиот облик со некои мали корекции кои што се резултат на некои функционални доследности што ги имаше објектот. Од која ќе се заврши таа работа, всушност објектот и конструктивно, и противпожарно, и од аспект на архитектонска физика, на својата самодрживост ќе го решиме, тогаш влегуваме во проектирање на делот внатре. Јас не знам, и искрено да ви кажам, не знам ни како стои буџетот на град Скопје, меѓутоа знам дека за ова прва фаза имаат средства и дека сака да направат што побргу. Втората фаза ќе ја правиме некаде, да речеме, ќе почнеме да проектираме летото, а ќе се реализира веројатно со некаков буџет кој што ќе упати оваа втора фаза. Па ајде да речеме се. Од нова сценска технологија, што значи сценска техника, озвучување, видео, аудио, нели осветлување, ново интериерно решение, редукција на број на седишта и прераспределба на редови, затоа што не знам, сите сме биле тука, знаеме дека тоа беше многу тесно, веројатно со мотив да се привлече што повеќе публика, меѓутоа за седење повеќе од половина час беше неиздржливо. Изработка на едно поголемо фоаје, ова имаше една подковица во која што луѓето се губеа на паузи и така натака. Знаеме дека
дека еден перформанс поузата е една многу битна работа за социјален контакт. Понатака нови тоалети, нов интериер, нови канцелари за раководството, за стафот и за сите вработени во салата. Во секој случај салата ќе си остане да си ги извршува своите основни дејства, а тоа се музички настани. Ние нема да зголемуваме акустикат или да правиме нешто за да ја конкурираме на филхармонија или на опера и балет. Тоа нема да се случи. Ова ќе остане сала во која што ќе се изведуваат во најголем број музички настани. Имате ли никаков рок за изведба? Во однос на тоа што ние не изведуваме, ние немаме рок. Јас знам дека оној што ќе почне да изведува, ќе мора брзо да го заврши ова. Затоа што атипично работиме. Прво ја завршуваме фасадата на нешто што веќе постои и после влегуваме внатре. Секој отварање на рани веројатно ќе направи проблем во понатамошната експлоатација. Така да кога ќе почнат веројатно ќе мора да го завршат, спојма немам. Хајде да речеме за 3-4 месеци. Така, би сакала некаде пред крајот на разговорот да ве прашам и какво е вашето мислење за архитектурата во Скопје, бидејќи сте долгогодишен архитект, имате оставено зад вас многу дела, архитектонски дела, со кои што претпоставам се гордеете. Каков е вашиот впечаток за архитектурата во Скопје? Ајде да речеме, тоа не можам да го поделам со впечатокот за моите колеги. Значи, јас знам дека во мојот град има многу добри архитекти. Тоа сум сигурен. Меѓутоа, како и секоја земја во транзиција, имаме лоши клиенти. Јас би рекол дека, не знам, некако ние, архитектите, сите, тука и себе се ставам во некоја рака, затоа и меѓу другото го направивме, и чекор што го направивме, попуштивме во борбата за да докажеме кој сме во некоја обштествена гранка. Нас не срози на почетокот, не знам колку години наназад, не срозува државата со распишување на конкурси со негативна аукција. Секаде во светот аукциите се позитивни, само во Македонија ние се поддаваме за да добиеме работа. Така да не ви кажам, огромна е онаа јамава која што упаднавме со намалување на цените. Мала цена е незадоволен проектант и проектант кој што не може да ги плати своите колеги. И ако гледаме лоша архитектура, ја гледам јас, и тие што разбираме и тие што не разбираме, гледаме дека има лоша архитектура, верувајте дека само 10% е тоа од тоа што моите колеги се лоши. Сето друго е затоа што мора да преживеат и затоа што работат за никакви пари и за никакви пари се добива никаков производ, тоа го знаеме сите. И чорапи да купиш, ако сефти, ни ке сискинат. Ако се добри, ке трајат и ке бидат убави. Отприлика тоа би имал да кажам. Не дека архитектурата не чини. Имаме ние своје ограничување со тоа што Скопје е во сеизмичка зона, па мора се внимава околу некои конструктивни елементи, каде што не може да си дадеме некаква архитектонска слобода. Меѓутоа, не се лоши архитектите, лоша архитектурата, затоа што се лоши клиентите. Благодарам за вашето кратко излагање и за учеството во утрински брифинг. Навистина времето ни е кратко, инаку би имале уште многу нели што да додадеме на оваа тема. Јас само ќе кажам дека со нетрпение ќе очекуваме да го видиме крајниот ефект и резултатот од вашиот проект. Се надевам дека ќе биде набргу. Уште еднаш ви благодарам, а ние се одјавуваме од пред универзалната сала.